Бонусна регистрација имаме присуство на околу досега регистриран 21 странска земја. Колку карикирано е да кажем, имаме учесници од Нов Зеланд, од Чиле, од Оман, Америка, Јапан, мислам, значи на светските мапи нашата трка веќе постои, ја пратат, се регистрират, ја сакаат и се повеќе и повеќе ќе имаме во иднина развој на овој начин на трчање во планина. Сакам да ги поканим сите уште тркачите или заинтересирани кои размислува дали да учествувам или не. Значи, трката Неолица Трајл, 23 км, може да кажеме и некој кој уште нема храброст или не е толку физички спреман, со нашата асистенција, помош и со наш ентузијазм ќе му помогнеме да ја заврши и таа трка, да барем едно учествува на тако една голема интернационална планинска трка, како што е ние припремаме. И нормално ги позиваме родители уште да пријават своите дечиња од 5 до 10 година за Траилко, која исто веќе досега нас изненадувачки се број пријавени родители со деца, веќе е нешто што нас изненади позитивно и сакаме да ги поканиме да не чекат уште долго и можно и тамо наскоро да немаме поче места да прифатимо сите деца, оти мора и за нив да имаме една гаранција, една безбедност и не можеме да се опустимо со нека неограничена бројка на деца. Да, патеките се доста захтевни, има на големата трка има 115 км, висинска разлика од преку 7000 метри. Таа треба добро да е обезбедена и добро маркирана. Оваа година се потрудивме во ноќниот дел да бидеме уште подобро подготвени со ноќната маркација. Имаме обезбедено преку 400 светлечки маркации во текот на ноќта, од кои што треба поминиме негде од преку 40 км ноќе. Во текот на денот имаме уште плюс 900 маркации со знаменца, кои што ќе бидат поставени на патеките.